Vidim u Grčkoj na gostini koji dan zajedno su... A, ušte u Grčkoj da otideš, šta mu te čeka? Pa nemaš pasoš, bre. Viza će izbaviti. Koja viza? Na što će izbaviti? Na što će izbaviti? Viza će izbaviti. Vi kaže da sam ti bačao do 2012. Pa koja? Pa koja je pasoš te prođe za rok pred 10 godine? Ne, bre, ne, mi je prođen. Koji? Kako je motor? Pa včera vikate. Ne, bre, do 2012 sam mi bačao. Ама да, старио. А, е, но ти ви кажа дека до 2012 ќе ти бажи и чекаш 2012 да го изгледаш. Да, е, мислам. Не бе. Пуе па мука има, не знам ќе да збори. Ништо нема мука. Не, не, добро. Се веќе што трпе татко ти сам, а? Во тоа више Санто ме во честито ме отпуштава. Ај честито, ај честито. Ај честито. Посено. Санто ме отпишува новина. Да знае, во небо стана. Марковиќ се дојде. Тако слушне ато. Овој се ве снима, него. Кој те татко сега, бе? Кој те татко? Кој ти пушти на Facebook? Ово на YouTube иде одма сега. Ево, сега да ти го взема и мање. На YouTube иди да го пуштиш ставле на YouTube. Со што разбирам клипов ти ги звам се. Зеле фрли. Чекаме да се изгледам. А му објасни се. Со ме чаре по муси. Е, му и поправе тога на та работа. Кепам тиќ бе тие работе бе, јасно. Забра се ново полгоди или почеток. Сега друго, друга полгоди. Се прави друго, не го знаем. Ама сега му кажу ово, не го знаем. Не чека. Ама не памтим тоа бе. Не мојим да памтим, не сме сакидан. Ама му бараше на професорката зато. Абе, исключив ти бе телефонот у гръз да си го едам. Къде се намалиш ки си? Чубере ке се радува. А, тя снимаш? Жандар, бе. Кој е? И ќе пишеш таму ово, цело друштво е за СДС. А, бивши. Така ќе пишеш. Девет ги мајам да ги поправима се. На цело се та раба. Джаба с нима никој не збори. Ами заебава батерија, деба. А нема батерија. А ти мисли?